Ние како Македонци и како Македонија треба да влеземе во Европската Унија со крената глава, а не со свиткана кичма. Тоа значи дека ние сакаме да бидеме членови на Европската Унија поради вредностите на Европската Унија, а тоа се заштита на интересите на малите во однос на големите. Недозволиво е држави членки на Европската Унија преку нашиот процес за евроинтеграција да ги решаваат нивните билатерални само наметнати проблеми до нас, бидејќи имаме адресирано такви проблеми и затоа е неопходна консолидација на македонскиот народ, за да бидеме многу посериозно сватени во меѓународната заедница, бидејќи вака поделени по политички основ, дополнително оставаме простор дека сме многу послаби и не можеме да ги решаваме тие проблеми. Кога ќе покажеме еден вид на национално единство и консензус по сите тие прашања, дека Македонецот е Македонец во континуитет, а не како што некои тврдат од 45-та година, дека македонскиот јазик е посебен јазик, имаме наша историја која што ја граделе нашите предци, бидејќи оваа држава е резултат првенствено на македонскиот народ кој што живеел на овие простори, потпомогнат од сите останати етнички заедници или делови на народи кои што живеат на овие простори. Да чекаме на други, ние немаше да имаме независна држава. И токму тука е тој национален концепт.